Каква е состојбата со медиумските слободи во Република Македонија? Мислам дека ова е прашање многу често поставувано во последно време и заслужува внимание. Има слобода во говорот, барем тоа можеме да го приметиме ние во помалите средини, без пардон, бидејќи еве јас сум автор на двочасовна радио емисија дневна, така да емисијата има слаба цензура, односно многу мала цензура, има слобода на говорот, а истото им го дозволуваме и на гостите кои се директни учесници во изданијата. Има слобода. Дека има слаба цензура или мала цензура, што значи тоа? Тоа значи автоцензура. После 20 години 20 години километража во медиумите, предпоставувам дека не дозволуваат актерите да имаат силни или јаки цензури, затоа што испитан му е генерално теренот, а теренот медиумски, знаеме дека тешко или многу бавно се менува. Што може да биде автоцензурирано во некоја на емисија, што биде боите? Што би сакале да кажете, ама во моментот се сопирате да го кажете? Сите тие емисии кои се во живо, мора да имат една автоцензура, односно да знаат до каде им се границите или дозволувањата, да не прават премногу исчекор, за да не повредат одредени групации. Затоа што сега е време токму на така, на различни луѓе, на единост. Меѓутоа, се со една цел на сите да им биде подеднакво добро во обштеството во кој живееме. Автоцензура значи дека треба да е авторот на емисијата самосвесен што секе произлезе или продуцира од неговите емисии. Дали сте биле и дали сте мета на притисоци, било какви, финансиски, политички, криминални? До сега немам такви искуства, најверојатно заради тоа што мојот формат е забавен. Предпоставувам, ако сум бил во некој друга рамка, може би имал, но генерално луѓето кои сме забавњаци ги немаме овие проблеми и притисоци. Дали сте биле во ситуација да морате да тргнете некоја содржина, макар и да е од забавен карактер, која доаѓа од некој автор кој може би се замерил со власта? Дали... Знаете што, ја доаѓам од Централна Македонија и релативно мал град од 35-41 жители Кавадарци. Таму секој со секој или се познава или директно или индиректно. И понекогаш да не повредите некоја суета, ќе го премолчите тоа. Не дека ќе има некои последици од било каков карактер, него едноставно за да не влезите во некои дуели, во некои расправи или едноставно да си го купите барем медиумскиот простор како мир. Да, но еве да речеме вашиот медиум дали продуцира односно емитува програма од забавен карактер со народна музика или може не да... само забавно. Само забавно. Дали во таа смисла дали сте биле во ситуација да треба да тргнете, да речеме, една песна од типот на се под контрол. Го имало тоа. Тоа го имало се. Да. Сте добиле повик? Не, сум добил... Тоа е тоа, таа километража, тие долги години во медиумот. И од другата страна на оние кои треба да го направат тоа, го прават со некој вид на како молба. Значи, дали може да внимаваме, оваа песна е малку и не е некоја цензура, туку и правиме, да речеме, поместување во термин. Бегаме од комерцијалните термини, силни, поодиме во некои термини или покасни ноќни термини или некои специализирани емисии за андерграунд музика, например. Тој вид на цензура, да. За состојбите кои се во Македонија, во македонскиот медиумски простор, за слободата на медиумите и на слободата на изразувањето, многу се говорело и се уште сигурно ќе се говори, меѓутоа дали вие од позицијата која ја окупирате можете да препорачате нешто до новата влада, до институциите, што може да направат да се подобри таа? Има луѓе во Македонија кои играат и долго и силно на своите позиции. И им треба некое будење, им треба некој потик. Има луѓе кои еве постојано се на дофат. Луѓе од медиум, луѓе од обштествено добро, луѓе од граѓанско општество. Мислам дека треба да им се даде малку поголем простор, малку повеќе да се има доверба во нив, затоа што чим обстанале толку долги години,
еве како и вие во оваа работа, тоа значи дека поседуваме нешто. Дали се тоа квалитети или не, тоа се најверојатно други установи кои треба параметрите да ги измерат за тоа. Дали вам треба нешто да ви се пружи? И што би било тоа? Па, подобри закони, дали субвенции? Па, во техничка смисла би требало да добиеме некако вид на помош и би требало да работам некои канцеларии за едукација на младите кадри, кои после ние тие би ги користеле. Па дури сме подготвени, например, да речеме медиумите во Македонија, да се субвенционираме и ние во дело тие луѓе кои треба да ја градиме врзнив иднината на оваа држава. Тоа е мој мисли. Граѓанските организации, невладините? Им давам шанса и се е многу силен атрибут на мојот медиум. И еве сега за последното што го правам и пилотирам со три радиоемисии од граѓанско општество, кои веќе пренатрупани се со прашања за да направат некоја релација помеѓу факторот граѓанин и општеството, и таа релација да биде подполнета или да не се губи многу движење во решавањето на тие проблеми. Такви имаме неколку. Сега е најактуелен овој проблемот со кучињата, скитници, мислам.